Пешаците и велосипедистите како најзагрозена категорија учесници во сообраќајот често се изложени на опасности за кои возачите на моторните возила дури и не се свесни дека ги предизвикуваат. Последиците од нив може да бидат фатални дури и при ниски брзини, посебно во случај на блиска средба меѓу камион и велосипед, каде делови од секундата одлучуваат. За да не биде така, Volvo Trucks, на кој со децении безбедноста му е прва на листата приоритети, воведе систем кој ги открива другите учесници во сообраќајот кои возачот тешко или никако не може да ги забележи. Овој систем користи два радари од секоја страна на камионот кои детектираат движење во зоната на мртвите агли и предупредуваат за тоа. Функционирањето е едноставно. Возачот ќе забележи црвен сигнал на дното на ретровизорот, кој, ако биде игнориран, се јавува звучен аларм. Овој систем ќе биде достапен во поголем дел од глобалната гама на шведскиот производител веќе од септември, а од идната година кај сите камиони што ги произведува.